Во студиото со вас, Маријан Ников. Владени вести, добар ден. Владата на денешната седница донесе одлука за продолжување на кризната состојба поради можноста од нарушување на снабдувањето со нафта и нафтени деривати со измените. Кризната состојба, наместо да заврши на 21 јули, ќе важи до 20 октомври. Од владата велат дека со ова се обезбедува континуитет во институционалното постапување и можност за навремено преземање мерки доколку дојде до нарушување во снабдувањето или до значителни ценовни шокови на меѓународните пазари на нафта и нафтени деривати. Целта, како што наведуваат, е државата да располага со правен механизам за брза и ефикасна реакција, со што би се зачувала стабилноста во снабдувањето, би се ублажиле последиците од евентуалните пазарни нарушувања и би се заштитили интересите и животниот стандард на граѓаните и стопанството. По завршувањето на владините процедури, одлуката ќе биде доставена до собранието на разгледување и усвојување согласно законските надлежности. Шефот на дипломатијата Тимчо Муцунски на покана на државниот секретар на САД Марко Рубио во Вашингтон учествуваше и се обрати на министерскиот состанок посветен на заканите од подемот на политички тероризам. Политички мотивираниот тероризам не смее да остане слепа точка во нашата заедничка безбедносна архитектура. Современите закани бараат координиран одговор, силни институции, цврсти партнерства и целосно почитување на владењето на правото, објави на Фејсбук Муцунски. Заедно со високи представници од повеќе од 60 држави разговаравме за зајакнување на меѓународната соработка и институционалната подготвеност за справување со новите безбедносни предизвици. Настанот е значајна можност за продолбочување на соработката со САД и другите меѓународни партнери преку поефикасна размена и безбедносни и оперативни информации и координиран пристап, напиша Муцунски. Во своето обраќање, Муцунски истакна дека кога насилството се користи за замолчување на политички одговор, заплашување избрани функционери и граѓани, напади врз органите на прогонот или влијание врз демократските процеси, тогаш повеќе не станува збор за обично политичко несогласување, туку за организирано политичко насилство, а во неговите најтешки облици и за тероризам. Тој нагласи дека слободните општества никогаш не смее да се плашат од дебата, бидејќи демократијата почива врз различноста на мислењата, но и дека политичкото насилство никогаш не смее да стане легитимен јазик на политичките промени. На конференцијата присуствуваа високи представници од повеќе од 60 држави и беше разговарано за зајакнување на меѓународната соработка и институционалната подготвеност за справување со современите форми на политички мотивирано насилство и тероризам. Надлежните институции преземаат мерки за спречување на ширењето на заразата овча сипаница во источниот дел од државата, која продолжува да расте. Според податоците на Агенцијата за храна и ветеринарство, досега се отстранети повеќе од 1400 овци и кози. А оваа мерка ќе продолжи и во новооткриените жаришта по обезбедувањето соодветни локации за нивно нештетно уништување. Бројот на жаришта на овча сипаница во источниот дел од државата продолжува да расте. Најнов случај е потврден во одгледувалиште во селото Саса во општина Македонска Каменица. Со ова, за неполни 2 недели болеста се појави во 4 општини од регионот: Свети Николе, Чишиново, Облешево, Делчево и Македонска Каменица. Надлежните институции преземаат мерки за спречување на ширењето на заразата. Според податоците на Агенцијата за храна и ветеринарство, досега се отстранети повеќе од 1400 овци и кози, а оваа мерка ќе продолжи во новооткриените жаришта по обезбедувањето соодветни локации за нивно нештетно уништување. Во сите засегнати фарми се спроведуваат воредни ветеринарни мерки, кои вклучуваат уништување на цели стада, темелна дезинфекција и испитување на сите можни контакти со заразените животни. На итен состанок со представниците на Сдруженијата на сточари беше повторено дека вирусот не е опасен за луѓето, но дека строго мора да се почитуваат пропишаните мерки. И натаму останува забраната за транспорт и преместување на овци и кози во заштитните зони, додека производите од погодените подрачја се под посебен режим на контрола. Млекото може
да се користи само доколку претходно е термички обработено. Пред 8 денови, повеќе од 200 овци заразени со овча сипаница беа еутанизирани и безбедно отстранети на локација помеѓу селата Соколарци и Жигјанци. Со механизација беше ископана длабока јама во која животните беа закопани според пропишаните ветеринарни и еколошки стандарди. За Сител, Трајан Ристовски. Центарот за безбедност на вода при Црвен крст Охрид е подготвени и за оваа туристичка сезона. 25 активни спасители поседуваат и меѓународна лиценца за спасување на отворени води. Но сепак се апелира до сите капачи да ги почитуваат правилата и да ги посетуваат плажите кои се безбедни. За неполн месец спасени 10 давеници, реализирани 32 интервенции на прва помош од страна на спасителите од Центарот за безбедност на вода при Црвениот крст долж Охридското крајбрежје. Се апелира до сите капачи да ги почитуваат правилата и да ги посетуваат плажите кои се безбедни. За оваа година најскората интервенција за спасување на давеник од водите на Охридското езеро беше вчера, каде што дете од прилика на возраст од 5 до 8 години беше во животозагрозувачка ситуација во водите на Охридското езеро и една од нашите спасителки на вода го извлече од водите на Охридското езеро, се е во ред со тој давеник. Исто за прва помош, најчести интервенции се и секотини на нозе, рацен или од базените и од забавите кои се случуваат во близина на вода и останува тој отпад од скршени стакла. Исто така има и по-сериозни повреди со кои спасителите се соочуваат, како што се повреда на арбетен стол, повреда на глава, отворени и затворени скршеници, скочни зглобови и слично. Центарот за безбедност на вода е подготвен за туристичката сезона и располага моментално со 25 активни спасители кои имаат меѓународна лиценца за спасување на отворени води. Центарот за безбедност на вода при Црвен крст Охрид годинава е целосно спремен да одговори на барањата на концесионерите на охридските плажи за спасување на вода. Располагаме моментално со 25 активни спасители, обучени со меѓународни лиценци за курс на спасување на отворени води. Во моментов 12 концесионери се обратиле до нас и распоредени се 12 спасители на Охридското крајбрежје. Инаку во текот на минатата година спасителите извлекле 31 лица од водите на Охридското езеро и имале околу 1400 интервенции на прва помош. Нина Ритоновска, Сител телевизија.